Со неиздржани докази, специјалното јавно обвинителство прави конструирано кривично дело и бара притвор за бизнисменот Сеат Кочан во случајот Труст. Смета одбраната. Главното сомневање на СЈО беше побиено пред апелација. СЈО тврди дека Трансмет немало доволно механизација и кадар за да учествува на тендерот за ископ на јаглен од Суводол во Битола. Но фактите презентирани пред судиите го говорат спротивното. Располагањето се стекнува со потпишување на договорот, капарот бил платен, машините биле на располагање, целата јавна набавка била извршена, па поради тоа нема изигрување на јавната набавка. Се вели дека има невистинита бројка на бараните работници. Се барале 30 работници, а понудувачот понудил 53 вработени. А обвинителството тврди дека на тројца вработени им бил прекинат работниот однос. И да било така, вкупниот број на работници е доволен од бараниот, па тука не може да стане збор за фалсификување на тендерот, рече адвокатот Додевски пред судиите во апелација. СЈО тврди и дека Трансмет на тендерот учествувала со дробилка со помал капацитет од бараното, но и овој наод беше побиен. Сеат Кочан се товари дека дал дробилка која не била подобна за наведената работа. Меѓутоа тој понудил дробилка која била со капацитет и карактеристики која одговара на она што се барало. 2 дробилки биле понудени на тендерот од вкупно 600 тони на час капацитет, рече Додевски. За добиениот тендер од градежната компанија Трансмет соопштија дека процесот за тендерот со Елем е во целост транспарентен, а го добиле компании кои ги задоволуваат бараните критериуми. Полемиките што ги водиме ние и вработените и со колегите ја што водам полемики, значи тендерите се знае како се добиваат. Значи се аплицира, има комисија, разгледува документацијата и доделува. Се, важното е дали тој тендер или било кој тендер што е добиен, дали е изработен и дали е квалитетно изработен и дали е наплатен по прописите и правилата на државата. Јас тука не гледам ништо да може да се прави, ако нешто се направило, значи кај е комисијата? Да се произнесе да каже да, ама на времето. Дека е неправилно, меѓутоа, штом е доделен, а комисија е формирана која што ги проверува фактите, дека е изработен е 100% во рок и квалитетно и наплатен. Од Трансмет вчера преку соопштение реагираа и за манипулацијата на СЈО дека со тендерот е прибавена имотна корист од 17 милиони евра. Станува збор за вредност на договорот на конзорциумот составен од 3 фирми, кој е во целост реализиран. По објавувањето на предметот Труст со став излезе и директорот на Елем, Христијан Мицковски, кој изјави дека тендерската постапка за предметот е водена според тогашниот закон за јавни набавки. Сето она што е сработено е наплатено, рече Мицковски.